Малата депонија во кругот на фабриката Охис, во која има околу 10.000 тони контаминирана почва со токсичниот и канцероген линдан, ќе почне да се чисти есеноска, најавуваат надлежните. Во тек е подготовка на тендерската документација и условите кои ќе бидат објавени наредниот месец, а фирмата која ќе го врши чистењето и дислокацијата на контамираната земја со канцерогениот отпад ќе биде избрана најдосна до јуни. Со оглед на тоа дека ќе се објави меѓународен тендер од страна на УНИДО и тој ќе го води процесот на избор на најдобра технологија, откако ќе биде одбран понудувачот, ќе му се даде можност, време, простор за да ја донесе инсталацијата тука и да започне да работи. Во оптимистички оптимистичко сценарио се очекува дека есенова би требало да почне со чистење. Истата фирма ќе биде ангажирана и за чистење на големата депонија во која има околу 40.000 тони контаминирана почва, а според најавите таа ќе треба да ја покрие и изолира со што би се спречило на тамошно загадување на воздухот, почвата, подземните води, но и опасноста по здравјето на граѓаните. Од невладиното македонско еколошко друштво велат дека преку обуки и работилници ќе ги едуцираат граѓаните од аеродром Кисела вода и Газибаба кои се најзасегнати од загадувањето со линдан. Во следниот период, освен овие две работилници, ќе се организира една јавна дебата, каде што и населението ќе има можност да дискутираме по оваа проблематика и ќе организираме еден јавен парада пред самата фабрика Охис. Зачудува фактот што излетничкото место Пеленица, во близина на Скопје, каде што исто така е складиран токсичниот линдан, не е оградено, иако уште во декември тоа беше најавено. Надлежните чекаат тендер преку кој ќе изберат фирмата која би оградила дивата депонија, опасна по здравјето на луѓето.